Последните интензивни врнежи од дожд ја наполнија браната Кнежево, срцето на хидросистемот Злетовица, од каде со вода за пиење се снабдуваат општините Штип, Свети Николе и Пробиштип. Во последните мајски денови, кога го посетивме локалитетот, софистицираниот систем за управување СКАДА, кој само пред неколку месеци беше целосно унапреден, покажа исполнетост на браната од 91%. Во количина, тоа значи дека во браната во тој момент имаше 21 милион и 250 илјади кубни метри вода. Ова е особено добра вест по месеците со слаби врнежи, кога и водостојот на реките бил значително помал. Меѓутоа, поврнежливиот период во текот на април и мај, од Злетовица пресметале дека вода има и повеќе од доволно. Ќе има доволно вода за пиење и водоснабдувањето на трите општини Штип, Свети Николе и Пробиштип ќе се одвива непречено и 3 години да не падне дожд. Од темелниот испуст на браната се испушта по 350 литри во секунда. Најголем потрошувач очекувано е најголемата општина која се водоснабдува од Злетовица, општината Штип, која троши повеќе од половината од водата од системот. Во летниот период, побарувачката од вода за Штип изнесува и до 250 литри во секунда. Прогнозите за јуни исто така најавуваат дека браната ќе се полни. Па имаме најави дека јуни ќе биде доста врнежлив и така да имаме доволно ретенционен простор во браната за прибирање на нови количини од врнежи. Хидросистемот Злетовица во моментов го тестира водоснабдувањето на општината Карбинци, која е следната општина што треба да се приклучи на овој витален систем во источниот дел на државата. Македонски медиа сервис. mms.mk.